Бице, ај ти почни. Или од Вардар, Поповски, Бице беше на оправдано отсуство. Кај беше? Не, не, ништо не кратам, вака, од сега. Не, не, ништо, мислам, не пуштам. Каде, брат, и ја би играл така. Да, да дојдеш. Бице, ај почни, ај. А, отвараме, здраво. Ај, од ова нека Ме немаше долго време, ама Терај ти ја. Оправдано, неоправдано, шо да е. Да го испијам кафе. Важно ја поминав годината. Ја зависи кој ти ги пишува. Значи, ја ургирав, така, ја ургирав за Бицевски да земе, ако може, некаква пензија, спортска ли, гледам, добиваат. Он, а, знаеш зашо ургира за мене? Демек, дека имам години. Многу јако нас, многу ми се свиѓа, многу ми се свиѓа на јавата. Сите ни го лутна сега. И ова намерна провокација. Да го пушти него прв. Не, чекај сега, нема со оваа констатација, остави прв, втор. Со прашањата сте поделени. Ќутам. Нема прв, втор. Со ова ни го ема. Со ова, да, да, станеме тројцата, си одиме, он нека тера емисија. Не, слушај. Ова знаеш како? Ова беше културна провокација. Емисија, гостинот не ти дошол, да, сам тера да, да. Ко Васко Ефтов си, прашуваш и си одговараш. А вие ќе станете, ќе си одите. А ние џабе секој ти со прашање секаш. А што беше прашањето? Сак реков дека тоа за на крајот. Ургирав за Бицевски за спортска пензија или некаква друга, пошто гледам дека Слушај, лесно и ние ургиравме многу пати, преку милион министри. Добре, те, вас ви е ветено. Ама добивме една даска по глава кој секогаш. Кој има да оде пензија, бе? Никој нема од нас тројца важни, бе. Ти имаш и ти нема. Прашање кој заслужил? Е, да, и тоа што викаш. Некој не заслужил што ги има европско, азиско, олимписко злато, Лига шампиони злато, ама некој што не играл ни 2 секунди у екипата добил пензија. Тоа ти е, брат. Ни 2 секунди. Значи, ја отвори емисија. Да, не, зашто ме рачи на тема? Имам сметана, не се палите толку лесно, чекај, не се палам. Сметана, знаеш што е на словенски? Задржи го фитилјот данос. Фитилјот не ми држи мене. Фитилјо е него у Битола на куро. Ја ќе го спомнеме и него. Да, шо? Сега него не му сечеше, па... А, добро, се извини човекот, што се. Е, може јас ќе се извинам. Се извини човекот, у еуфорија бил. А, прочитам. Еј, многу се у еуфорија луѓе во последно време. На еуфорија се може да каже. Имаме ние еуфорија, многу добро винце, не знам дали сте го прогласувам 5 минути еуфорија. Што сакате? Фаќа Зане Странс у некој врв винце. Додека не пробам, не знам. Кој пробал, знае. Кој видел? Затоа ќе пробам. Кој пробал, знае. Еуфорија? Не знам, ја не сум пробал. Не, може вака, кој што си да прогласуваат слободни територии, независни градови, поново се отцепуваат, прават, пустат, ја прогласувам 5 минути еуфорија. У еуфорија секој може да каже се. Што сака. Некој и после се извинува. Се качуваат на мрежи, па и ние ќе се извиниме на крај. Еве, јас се извинив. Ти кажи и се извини. Или може ли ја да се извинам пред да почнам да Може. Се што го кажам, се извинувам. Овој кога, нели, таа приказната кога го тепал детето по вода да не му ја скрши после стомната. Џабе возле, да, тоа се извинувам. Како вика дедо, знаеш со германците? Да, да. Некои ги таквале, некои оваквале. Тебе дедо вика, шо? Мене ме стрела. Е, така и ова, нас не стрела, на суво. Еуфорија уште оди, така? Значи, дрпи, ќе пуштиме тоа. Ај ти, пошто си близок до структурите на Алкалоид. Пандан на Кој е близок, извини? Како? Каква водичка, ова. Не, не водичка, ова е веќе. Вода, имаше вино такво, не? Не. Има, има конкуренција. Дека ќе ме дочека. Конкуренција, не може да ми биде тоа конкуренција, брат. Зашто бе, вака на нош не дочека? Сега ќе ти кажам зашто. Знаеш како, ти пушти фора, да, да, каде да. Ти почни, он тебе, так. Не, он беше на чист воздух, денес си го избистри. Ова ти кажувам, Керко, сети се снал. Е, ама како е? Маврово, Нирвана, брат. Да? Тишина. Кого виде таму, кажи? Ќе пуштам видео. Ама знаеш што, да стигнеш до Маврово и да се вратиш е вистинска нирвана. Да. По нирвана здрави. Нарочито на враќање. Ова е видео. Добро, бе, мост го градат колку време? Ајде, ости се. Патот го градат 11 години, значи еден мост од 4 до 7, мислам дека е тоа очекувано. Тоа е логиката, тоа е логиката на нештата, а Маврово 100 години го градат и ништо не изгради, освен три згради сега. Три згради е најлесно. И празно езеро. Да, и празно езеро. Добро, Бице, ај вратиме на ракомет, ај. Ај за ракомет сме тоа. Остави 5 минути сега. Не, ле, што отида, ги потрошив, јас си накажавме пип, пип, пип. Нема, знаеш, она на квизови порано. Еј, абе, човеков не си му дал имаш гратис секунди. А, да, ако погодиш брзо, тука сме, брат. 20 секунди. Ти се зголемува тајмингот. Абе, што да отвараме, филе? Имаме главни ѕверки у гости, Славе, Џоле. Нека биде повод. Со нас почнувате, со нас завршувате. Да. Ова као порано банкет кога се правеше за војска, сега нив у Келн ги праќаме. Ама у војска еднаш се праќаш. Овие секоја година ги праќаме. Не, знаеш, овие секоја четврта ги праќаш на Олимпијада, седат по месец и пол таму до крај. Ние не сме спортисти, брат. Колку пати сте суделе Final Four? Пет пати. Ова ни е пето. Само пет? Само пет. Од 10. Што е тоа? Пет пати. Ја имам, па чекај, имам гледано може 10 Final Four. И со пет судења. Гледаш дека има предуслови за спортска пензија. Полека почнува да ги исполнува. Сите ги исполнува, ја. Не знам од кога е почнато со Final Four, стварно не. Од раѓање 2011. Да. Значи 14. Ама не сум сигурен. Не, не. Ја мислам покасно е. Покасно е. 14, 15. 2011 веќе тие години имаше реванш дуели. Се играше не, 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 дома. Жале, ние судевме финале Final Four у Берлин 11-та, 12-та сезона на ЕХФ Куп, значи Лига шампиони веќе беше почнато. Значи 9-та, 10-та да не. Нешто. Може. 100%. Може, може. А пред Келн Берлин се играше? Не, не, ЕХФ Куп, ова беше вториот куп. Добро, аха. Не, ова третиот што го доби Алкалаир, да, вториот куп. Добро, да, да појасниме за широките. Да, Монпелје Сегет судев. Монпелје Сегет. У последна секунда, последна секунда се одлучи. Има ли воопшто кај вас сега возбуда, пети пат на Final Four, добро, уште бица 10 пати гледал, има ли некаква возбуда ќе судиме? Знаеш што ќе ти кажам? Како одминува времето, за жал, кај нас треба се повеќе и одново да се докажуваш. Секое ново првенство, секое ново финале, секое ново полуфинале, па и Final Four ми е нова возбуда и желба да им се докажам на сите дека не може никој да не стигне, па макар и не ни дале пензија, да ти кажам наискрено. Ја да те коригирам, мислам дека не треба вие да се докажувате, пошто сте докажани. Се докажувам пред себе си, се покажете уште еднаш. Да, си се покажувам пред себе си. Па пред себе, па ич, да. Боже, не. Поготово, знаеш, јас разбирам да имаш и како што имаме премногу непријатели во Европава и светов, нема гуч, ама толку поише имаме дома изгледа. Тоа е факт. Денеска е на Ја друго ќе кажам. Денеска има еден, знае он кумашинот негов од Србија, вика, бе, момци, ја превртевте игрица, вика. О, да. Знаеш, она така на вика флипери, кумашинот. кога Да, да, да. рекордот и ја превртуваш од нова. Окей, почнеш. од нула, ствари. Ама ние одамна ја превртевме игрицата и он стално Да. Има ли некое ново правило, нешто што ќе треба да внимаваме сега овој Final Four? Не, нема. Нема ништо. Али ќе има сега од 1 јули. Почињаат некои ситни измени, има околу чекори, нешто така. Но има околу чекори, околу пасевна, да, околу ама броење. Не е нешто пак. Не е нешто да паднеш у несвест. Што е измената? Па не ги знаеме тачно моментот, пошто не ги, али шминка е. Шминка. Да. Колку да се нешто работи. Коригирано. Да. Ти секако на тоа кораци, колку и да е коригирано, па ти у секунда или свириш или не свириш, да не се. Пример, до сега ако паднеш на две нозе, било нулта чекор, сега ќе биде прв чекор. Такво нешто. Така. Да. Или она што ние им го кажуваме на децата, ако ја одбие топката, се одбие, ја фати и пак ја води, дека не е дупла, пример, или не се кораци. Да. Тоа е исто тема. На таа пријателската која ги организиравме, Пионерчиња, Аеродром и Пролет, и судат легендиве. Деца, вакви, тренериве, сите. И овие пап, свирни, застани, покажи им на децата, овде вака, овде вака. Ова е тоа и тоа. И сега клучно, една Не прашувам за децата, тренерите, знаеја што зборам. Не, не. Си призна и тој од Пролет, си призна, и Даре од Аеродром си призна, луѓе вика. И сега само ова да скратам. И сега имаат ситуација, пример, крилово или халфов сече топка, нели ја сече, Да. и таа тапка еднаш, два пати, ова ја прифаќа и смее ли да ја води или не? Валјда не. Ете ти. Смее. Смее. И сега Слави и Џоле ги запираат, деца, дојдете ваму, и објаснува. Ајде, повторете ја ситуацијава, детево ја сече, пап, пап. И нив им требаат два-три напади, две-три такви ситуации да го прифатат тоа дека е така. Следната недела гледаме Аеродром, не е битно. Јехоне. Јехоне, така? И знаеш кој е? Так, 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 чекори. И децава на трибини, абе, нас Слави и Џоле ни кажаа дека не се чекори. Учевме дека е друго. Е, па тоа е, значи, треба тоа ти исто како историјава сега. Ние учевме дека вака и вака, сега не е сега така. Не е така. Исто историја. Со таа разлика што ги учиме и овие што свират, ама џаби им. Требаше да ставам под маса оние пирамиди, нешто се за негативна енергија. Така тргна. Ма шест, седум. Една, шест, седум пирамиди, ака, така, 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 така. Се дома ги озрачени. Од Јерусалим имаме магнет, го носиме тука за... Го имаш ти тој? Да. Само мислам дека нема. Нема работи, се потроши. Од енергија. Потрошен. Е, па толку негативна околу енергија, брат, и тоа ќе се потроши. Бога ми ги се. Ајде, вака сега да направиме еден мал рекапитулар. Ќе ги вадиме ковертите што Ќе ги вадиме, да. Ќе ги вадите? Одма на харта. Ковертите, да. Не, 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 не. Ковертите. Да. Што јас мал знам дека Тоа пред и по сезона. Ева ми се допаѓа. Како измина ова, да речеме, цела сезона, за нас шокантно на крај. Ја со диазепам и три дена, ја у живот не сум пиел диазепам и викам на Тања, не, не, нема врска, ама тако ми беше Знаеш каква е чувството. грешката тебе? И викам на Тања, ја веќе на вакви утакмици не можам да одам. А можеш да замислиш тек нас како ние, нели? Како главни чинители, учесници во сето тоа. А слушај, седиме во Маврово со Раде и со Бранче и, нели, разговараме за светско првенство. И ја викам, ќе им бидат гости традиционално, нели, Славе и Џоле, и викам негде на сред разговор, така не припремени, ќе им кажам, вадев статистика, бе, два-три дена наназад, пребарував и не можам да најдам утакмица која вие сте ја судиле, а Вардар ја победил. Ти викаш? Ја, и штама наеднаш вака. У хотелов никој нема, деца, нели, после тренинг спијат, а ние седиме, пиеме кафе и штама и наеднаш двајцата, абе не е така! Абе гарант има победа! Се прелиста. Мала провокација. Мала. Па не, не беше толку Ама одамна. не е ова суштото само од него. Не. Знаеш и други гласи. Викаш, исто, има и да, така. Да. Не е Па ова јас него. Допрен Јас глас. сум Не е ова изворно. Он е допрен глас, ова. Е, по-допрен глас. Допрен. Прашај ги. Трансмитерот Да, само. да, Џоле и Славе, дали Да, За е, пред диазепамот. две-три недели у Битола. Битола. За диазепамот да ти кажам. Ти си требал три дена пред утакмица да почнеш. Ова ја бев убеден дека Вардар ќе победи, искрено. Види, знаеш што ќе ти кажам? Искрено. Некогаш и многу кога си убеден, не е Не е убаво. точно. И многу кога си самоуверен, не е убаво. Така е. А ја знаеш и онаа народната, ранет лав е најопасно. Најопасно. Така е. А поготово, јас секогаш велам, таа последната која одлучува све, тоа ти е или све на све или ништо. Не, баш во тие Моментална мотивација, дневна мотивација, голманите ќе бранат, не бранат и така Баш во натаму. тие моменти, пошто пази, нели, станува збор за титула, вие сте сведочеле на такви десетици, стотици натпревари. Баш излегува оној победник кој што заслужува да биде шампион. Пелистер заслужи да биде шампион. Заслужи, да. Последните 5-10 минути не промашија. Види, Така, Вардар, еден пенал, друг пенал, контра, Три контри. статива, Зицери. така, зицери. Да. Значи, И зелено од една страна имаш заслужија. Две одбрани од двата голмани на Вардар заедно, а од другата страна го имаш расположен Митревски. Митревски. Така да, Не се лажеме. Или она Да не се легендарната лажеме. на Руди Томјановиќ, не го потценувај срцето на шампионот. Така испадна. Второ полувреме изигра. И факт е дека поише ја сакаа победата. Види, премногу се играше, нели, претходно купот, ги победија претходно во Битола и они мислеа дека е туку Дека е, така, да, да, да. дека све ќе иде глад и Континуитетот. континуитет. Како викаат Србите, имаат една народна на муцице, познати Познати јунаци. јунаци, така е. Мада тука морам да напоменам дека и тренерот скроз ја Ја мислам погреши. се ќе кажеш и судиите. Скроз ја погреши тактиката, судиите беа Зашто на судиите нивото не на се битни задачата, на натпревар? не беа ни видени, не беа ни овакво. Имаше Тренерот ја судии? погреши тактиката, максимално ја погреши. Вие како го видовте натпреварот? Немаше Да ти тензија, кажам, немаше немаше некоја тензија како у Битола што Нели? беше натпреварот. Мада и у Битола беше Беше, доста ама спортски. Не. Појак беше таму. Како утакмица. Како Не, утакмица. не се слагам со Славе, Да, овој Вардар беше победи. овој беше Да. многу Да, потежок да. психолошки. Психолошки, да. Психолошки беше многу потежок, затоа не можевме да видиме убав ракомет. Меѓутоа Да, не беше убав. морам да напоменам дека играчите на двете екипи беа толку спремни, психички од тренерите и не ни Не приговара, не ништо не приговара приговара. и не оставија ни трунка да дадат повод да некој биде исклучен или да биде он, така стварно него не. беа стварно беа толку спремни, што и да се, само да играат и да Дали добијат. целиот тој натпревар, атмосферата, интензитетот, ја го прогласив како финале на Final Four. Дефинитивно. Дали, пошто вие сте суделе, дали се чувствуваше такво Јас ќе ти таква кажам една енергија, да работа. кажам, Повеќе. таква Не, тежина? јас ќе ви кажам една работа, извини, Славе, само да го кажам ова. Добро, добро. Ја дека постар, за Не бе, нек си тера. Слушај, Да. значи, Не бе, сега пензија. Уште не. секогаш ја фалам атмосферата у Битола. Невидена атмосфера, вака и онака. Прв пат да осетам во Јане Сандански, после долго време, после, па дури ни на Лига Шампиони немало вакво набивање и атмосфера, што е за пофала. Кога почнав преска да зборам за натпреварот у Битола, тоа ми беше целта, значи. Таму, како утакмица, беше поквалитетна. Добро. Зборам технички. Тоа никој не го спори. Овдека немаше толку квалитет ради тоа што го кажа Ѓоко, беше се или ништо и беа под преголем влог, да. Така е. И беа спремни, што викаат точно тренерите, абе збор не рекоа за ниедно одлука, само те гледа и ти се смешно на, а го знаеш дека не се согласува. Кажа еднаш Митревски и го терав кај што не треба и тоа. А до сега стално сме викале најболја клуби. Нервозен. И секогаш секогаш. Па види, не моќта ја прави нервозата некогаш, знаеш, а он до оваа утакмица не беше на висина на задачата. И така, имаш Па и прво полувреме беа така. Голманите, мислам, само он бранеше, не, да, не имаше некој, поготово на полувреме, некој така, дај да го наречам испад, шудирање топка, ова на со играчите, малце неочекувано за Никуч кој што го знаеме ние дека е. Да. Види, стално сме ја фалеле публиката у Битола, дека најболја публика у свет за ракомет, али сега комитите демантира. Ова за мене беше број еден до сега навивање и мора да се пофали и организациски, да, све беше, значи, на врвно ниво. За разлика од пред неколку години, кога мислам дека беше беше од организаторот, од сите, не рап, него дека беше дури вака потурнувано од некого да има нешто. Овој пат дури сите моменти беа запазени. Дури сцените кај што полицајци им даваа вода на чкембари и на комити, мене ми беше, викам, тука би го донел и Да те цитирам само, освен еротиката, друго беше стварно. Еротиката е неизбежна. Да. Јас се надам дека во еден момент дека тоа не е еротика, тоа е веќе порнографија. Многу беше. За мои услови и желби и стандарди. За се. Ама бара и жанр кој? Жанр хардкор. Види, ово е по жанровите изгледа и сака конкретен нова. Е, па сега. Ја мислам дека сме дојдени на тоа ниво кај што сите треба да сватат дека не ни треба таков тип на навивање. Значи ти сепак сме македонци. Бодри го својот клуб, ама нема потреба од толку кон противничкиот. Јас тоа сакам да го, тоа сакам тоа да го Не можеш кај нас тоа да го истрпиш. Ама гледај сега, ние и нема да биде убаво. Славе, ама нашиве екипи веќе дојдоа на едно такво ниво на витешка борба, значи нема подмолни потези, нема од аспект на терен, да, беше сосема значи, треба да се преслика и на трибина. Бодри си ја својата екипа. На клубовите и другаче веќе размислуваат и работат со навивачите да нема такви. И тука значи, има многу големо да почнат да им пишуваат нови песни, пошто гледам си ги копираат песниве овие. Да, си ги позаемуваат. Да. Само ја менуваат позната. Да, да, ми ја една Гледај што е разликата. Пак чкембарите се наша генерација и веќе зрели, во зрели години, а секогаш кај комитите се помлада генерација. Тоа бар може да се примети. Имаше ли влијание една моја забелешка дека клупата, уствари не клупата, раководството на Вардар, еве, стручен штаб што беше, освен Столе, не знаеја која е нивната задача, не од аспект тактички, него дека ова утакмица, по наводници, мора да се добие, дека е на живот и смрт. Тоа е грешката, што тоа мора. Мислам дека притисок на играчите и на клупата да не знаат што прават. Па дури и Столе не беше овој. Да, Столе беше дефинитивно. Никаде сум го видел усоблекувал направи друго, на терен беше сосема, мислам, прв отиде. Знаејќи го Столе како знае да ги мотивира и да. Ама мислам дека да, ама тренерот вклучувајќи ги и овој на голманиеве, кажи го Ице и види, ова е to be or not to be. Тоа е стварно влезени у филмот дека мора. Додека овие шпанциве наши, аргентинци, вардарци што се тука, они беа добро, утакмица се, ако се изгубиме, живи здрави. Не, не, ова Па јас, у Македонија ваквите утакмици, у Македонија ваквите утакмици ги добивале оние екипи кои што имале претежно македонски играчи кои што знаат што значи дербито Вардар Пелистер. Тоа збор. Така? Е, овдека кој играч го имавме што го знае освен Мечка дербито? Во еден момент на терен Пелистер имаше пет македонци. Имаше. Само Борзаш беше странец, сите други пет беа македонци. Со Атанасиевиќи? Со Никуч, со Атанасиевиќи, да. Со и таа зона, таа одбрана им беше со Манасков, со А од друга страна така, го имавме Пешевски изигра страшно. Пешевски изигра. Овој Манасков на Манасков. Извини, мене ако ме прашуваш, Манасков ја доби утакмицата. Ни Пешевски, ни Мешевски, ни Атанасиевиќ. Манасков цел напад им го. Манасков како никогаш до сега не сум го видел мотивиран да добие, дали од револт спрема. Ја мислам дека ќе се жени, може тоа да влијае. Можно е, можно. И такво нешто има? Да. А, не сум знаел, ете, со среќа нека му е. Од наш крај, од кај Тошката. Од наш крај. Ајде, од оној источниот? Од источниот. Ајде. Е, па може тоа било пресудно, видиш. А од друга страна го имавме Танковски, кој беше на подниво на задачата и тука Танковски дали спаѓа уште у категорија на таленти, само да прашам. Прашањето е за Бицевски. Со оглед на тоа дека нема 22 години, може да е у друга категорија. У таленти, ама сениори таленти. Сениори таленти. Колку има? Па 22 мислам дека нема, не знам може и колку има. Ветерани таленти. Ако е 20, е. Ај, Не, окей, чекај, може не ти е да не ден, бе. Чекај, ама Не ми е може не ти е ден, Не ми е. Ама ќе го извадиш затоа од ние Марио. не треба да го Ние Како не го викаше, извини, само малку у кошарка се префрлам, овој покоен еден Ивковиќ. Вика за у кошарка Србинов. Вика за напад може да не ти е ден, дечко. Ама за одбрана не може да Се не. сложувам, стоп. Не може да не ти е ден. А чекај, а ти кажи ми 30 минути голман топка да не фати, ти да не го смениш? Што ти кажува? Па во одбрана, Тактика. Добра тактика. Не, не, во одбрана ти проаѓаат Цело време Па на Томче не го двојката. ставаш да, во одбрана. Да, Томче доктор за одбрана. Па Томче убица. Е, битно, Добро. не, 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 да ги грешки да имаше, резимираме. дефинитивно. Али ние од страна ги гледаме Пелистер подругачи работи. заслужено победи. Заслужено. Судиите не му помогна на Пелистер. На никого, судиите не примети. Така, публиката беше феноменална. Феноменална. И домашни, и Види, гости, амбиент, најголем организација, атмосфера, врвна. Најголем показател е што публиката збор против нас немаше нити една, Не, нити не, друга. немаше ни еден. Што не се случило тука е да кажам. Дури ми фалеш. Дури ми фалеше. Не, немало Ај, ни. Сега ми фалеше, сакам да нека се вратам еден мал, неколку дена наназад, пошто ваму се занимававме доста сите со Фитилјот. Една мала дигресија. Мала дигресија, се занимававме со Фитилот и со таа негова, нели, како да го наречеме, инцидент, испад. Поделена е публиката, нормално, битолска публика го поддржува Но во момент на еуфорија вам таму. Останатаа публика, еве, јас се ставам во останатата, викам дека капитен на национална селекција мора да внимава, он е малце повеќе, не е било кој. И сега се враќам наназад една недела, овој капитен, а имавме инцидент од еден селектор. Значи да се доведе селекторот во ситуација да добие црвен картон на сред утакмица и тоа на таков начин се чита од устните, гледаме на телевизија дека е со еротика доста таа комуникација доста еротика. И тоа не е баш. Не е баш. Колку вие во животот се сретнале со такви ситуации и како, дали таа одлука беше исправна? Беа Благојче, Битолчани. Битолчани. Благој, Ние сме се сретнале многу пати до сега. И Димитар. Со такво и сосема исправна одлука од Благојче и Димитар, бидејќи никој не смее по никоја цена да се понаша како што се понашаше селекторот во тој момент. Меѓутоа, вие ако може да приметите, тоа не му е прв испад на селекторот. Значи, селекторот има малтене секоја утакмица по некој испад. Минатата утакмица на купот беше маки во предна улога, ако пратевте последните секунди пред пеналите, исто така многу сочно, со многу еротика, го овако. И тоа не доликува на еден селектор, како што, Така е. нели, од нас веќе во последно време, баш тука кај нас, тражат кодекс на однесување, треба да има од сите страни кодекс на однесување, па и од управата на, и од клубовите, и од управата, и од тренерите. Меѓутоа, тоа кај нас, како што и сам знаеш, И од публиката е видимо. И од публиката, така. Ама ако еднаш пројде неказниво, се Ќе се случува повтори. втор пат и После се ќе случи биде втор уште пат појако. од друг саудиграч и пак ќе пројде неказниво Така. и тоа ќе се таложи И додека не наредната пукне ќе биде некој. појака уште. Да, Затоа што тие што се И види такви се, ќе ти се доведуваш улога, значи тој може све да прави, све тебе да ти прави, да те пцуе, а ти не смееш ништо да му вратиш како судија или како, кај го има тоа? Освен ако не е вуја. Па не, па кој сака нека биде. Така. Јас ќе се понашам исто кој што сум се понашал, и јас низ годините така сум го стекнал моето реноме. Е, не можам сега да бидам одеднаш некој друг. Па што сака нека биде, тоа е тоа. Дали делува дека македонскиот ракомет оди напред? Еве сега, од завршена е сезоната, видовме неизвесна сезона, гледаме полека што ќе се случува во следната, Охрид се појачува, ќе имаме, се појачува, имаме оваа, Вардар се оваа појачува. година ни се менува форматот? Не. Следната ќе се смени, така? Не знам, Не ни се за знае тоа. следната. Не се Останува знае. овој, Останува овој нема ист формат. никаква. Збориш за плейоф, за Суперлига, со префрлање на бодови, така? Да. Види, за бодовите не се знае, тоа можеш да го измениш бодовите како ќе се пренесуваат, ама системот на натпреварување е тој. Но Мора да регуларен даеш една дел, година, плейоф. една година унапред у најава треба за И тоа се можеме- прекрши. Можеме ли да Значи, констатираме, Не, не, за следната Збориме мислам како е не, правилно. Сигурно. Можеме ли да констатираме дека оваа сезона, да Имаше речеме, македонскиот добар ракомет, и да, многу неизвестно првенство, Имаше квалитетно и првенство. убави утакмици цел мај, април, мај, тоа беше. Види, понеизвестно здравје. Суперкупот го освои Алкалоид, купот го освои Вардар, првенството го освои Пелистер. Охрид, да не го занемариме, можеше да ги добие и Вардар и Пелистер дома. Да. И сплет на околности се случи тоа што се случи. И со самото појавување на Алкалоид како фактор за медали, тоа е за прво, второ, трето место, ги поттикнува и другиве да се тркаат. Еве го Охрид сега прави страшен тим. И он ќе се вклучи у таа тројка, таа четворка дефинитивно и тоа уште појак ќе биде ракометот. До година нема ни да се знае кој кого може да дојде. А од аспект на начинот на кој што се игра, еве да речеме Алкалоид го промовира тој брз ракомет, брз центар, па на некој начин ги приморува и другите екипи да забрзаат. А од друга страна го взимаш Борзаш. Ај, се објасни ми ти на мене. Ој, кога ќе заврши со кариерата, ќе биде аналитичар и ќе потпишеме ние сега договор со него да не го лапне некој. Ексклузивно право, само овде аналитичар. Ај се ти објасни ми го тоа. Играш брз ракомет ти, и го взимаш Борзаш. Па сега летувам кај ќе оде на припрема. А, сега у Етиопија. Ќе стане најбрз ќе биде. Ќе стане најбрз, така. Види, од многу брзи, и тоа треба да се запрашаме, од 10 играчи, 10 повредени имаме во екипата. Значи, изгледа овој кондициониов тренер у Етиопија ги трча сите. Ја не смеам да зборам ништо за кондиционер тренер. Добро, еве, јас зборам. Се јавува по телефони, прашува што, како е, да. Кондициониот? Да, многу е добар. Не, не, супер, ја немам ништо против него. Од тен да се запрашаме како 10 се повредени. Не, мораше да стави на пирамиди. Ние денеска. Па сега, ако веќе збориме, кога навидом некој. Да збориме, така? Да, да одам да наточам малце пулјер, сега се напиеме малце. Ама после судиите се криви, тренерите се криви, ова е крив, ама тие што се повредени не се криви. Бица има едно многу добро хоби од предизвестно време. Ја имам Ќе го кажам. Кој? Што бележиш на битолската публика што се не им чини. Ајде. Да. Такво ти е хобито? Ќе треба друга емисија да направиме и да трае. Види. Која рече ова не чини, она не чини. Мудро ќе ќутам, пошто жена му е битолчанка. Така, да се ќутите се. Ја затоа што никогаш не му верувам до крај. Да. Мудро ќе ќутам, а и на Славе е жена му битолчанка. Славе, затоа ја и ти на иста клупа, бе, си се. Пола, цела. Не сум знал. А нели од кај ти е жената, од таму ти е родата. И по фино вака што седнав ние. Знаеш како сме поделени? Поделивте вие. Може да навиваме. Ај малку да ве потпрашам, еве, за младиве. Сега ми е свежа таа приказна со Раде, со Бранче. А, за младиве репрезентативци. Помисли млади навивачи. За една недела отприлика почнува светското првенство. Македонија е дел од, ете, од тој крем, да го речеме, на идни, нели? Од таму излегуваат идните гениалци, нели, Кошти, Мошти, овие. Па еве ги, за две години Кошта што направија и стигна кај што стигна на европско првенство, на светско. На тие манифестации, каков тип на судии се испраќа? Сега ова е во ИХФ организација, пошто е светско. Тоа ме интересира. А, помлади. Втор ранг на втор ранг. Јас мислам дека и трет. Сега да не бидеме овако. Ај, пошто си добро, свежо информиран, комплетно измена тоа првенство? Не се трет. За пошироката јавност. Добро, теоретски се втор ранг. Не се толку лоши, ама се далеку од тоа. Не е тоа, не е таа елита. Станал политичар, ја нормално, може е нормално. Тие мора да учат негде тие суди, кај ќе судат ако не судат тие првенства? Нормално. Генерално, нема некогаш во тие младински категории некои драми со судење, со ова, со она. У глобала нема, ама и има. Бидејќи рачунај, тие ти се малтене, ајде да не претерам, ама 50-60% што играат веќе и за сениорските екипи. Така да е сериозно натпреварување. Натпревари секогаш ги судат некои малце поискусни. Да, не се тие најмладите, најслабите, него секогаш се бидејќи сега има пракса на новиве светски првенства, да имаш ти пет-шест парови кои полагаат за да таму добиваат ИХФ лиценца. А, таму се полага, така. Таму се полага. Ќе добијат презиме. А тоа е веќе пракса изминативе две години. Ама тие судат по групи, тие фази доле, не е. Ба добро, може и исправно така, па и тие што викаш ти треба негде да учат да го осети тоа, нели, да го Тоа е она ние што го збориме кај нас дома. У младински првенства, кадетски, пионерски, кого да пуштиш ако не тие млади суди? И таму ќе грешат, па грешат, нормално ќе грешат. Кај ќе научат тие? А што играчи не се најтешки за судење? Родителите се најудрени со мокра чорапа со 90%. Има ли шанси да се забрани влез на родители на За жал нема. Немаш. Али јас би забранил. Или барем стакло да се стави непробојно. Непробојно, она, знаеш, како у хокеј. Па да, и да биде и звучна изолацијата и само ги гледаш како. Ама децава нема да може да играат, ќе гледаат што се случува. Само со уверение, ако се направи. Со лекарско уверение пред утакмица. Да има штанд напред. Да, да, и да пополни тест, боцкање, тест. Шеќер, притисок. Тахикардија, Бицела што ме праша. Скрија на шизофренија, не може. Слушај, извини вака, ама знаеш ли кој требаше денеска да го поканиш? Не. Со нас на завршното и Ѓорго. Ѓорго. Тука ќе ти беше веќе, па може би ќе траеше малку повеќе, ама ќе имаше многу теми да ги работи. Слушај, треба, вака, гледај, сега што ми е една идеја. На почетокот на следната сезона ќе го поканам и Ѓоргон, ама ќе направиме лајв стрим. Лајв стрим. И ќе го пуштиме, нека тече. Со донации нека би. Со донации, као овие што прават. Не му е лоша идеја. Не му е лоша. Со донации, со прашања, со се. Може така? Договорено? Договорено. Џорџ, слушаш? И може би гледа, и гледа да викне, бе. И гледа. Сега што ми постави прашање. Значи, пак, за жал не сме комплетни. Значи, тоа као некое проклетство веќе на оваа репрезентација им се случува. Значи, непосредно пред неколку недели се повреди сериозно Самуил Ристевски. Да. И него го потенцираа и Раде и Бранч, ама нема ни шо они да го потенцираат. И ние веќе гледаме колку е важна карика. Како не, во игра сериозен ракомет, иако е дечкото е помлад, не е таа генерација. Значи, он е оправдано одсутен и вака на прва неоправдано отсуство на Дамјан Митев. Зашто, што е работа? Станувало збор за некоја повреда, иако ние го гледавме, играше. Па нели играше до последна утакмица, дали се влече, дали што, како, значи исто сериозност и што тоа. Повреда се знае? Некаков лигамент, наводно е пукнат, скинат или што и да е. Сериозна повреда. Па, иако Раде, не верувам дека ќе може да игра и на Раде беше оптимиста дека има уште време до петок да се приклучи, ама. Па види, за тоа постои едно решение. Па добро, викаш доктор, го носиш. Да, лекар, валјда има репрезентативен. Да, ќе го сработи тоа. Да, нема за таков преглед. Да. Ало, кола. Бидејќи сепак не е било кој, еден од носечките играчи од големи таленти. Така е. Па, и тоа е муабетов, е, пола од тие играчи играат сениорски. Сениорски, и затоа кажам. Е, пола, сега ќе те коригирам. Сите играат. Не, зборам генерално, кога зборам за првенство, дека во првенство 50%. Значи, сите играат сениорски. А нашиве, да, сите играат. А само двајца играат прволигашки, другите сите играат суперлигашки. Значи, Калајџиевски и Белистојановски играат за Пелистер 2. Другите сите играат прва лига, Суперлига. Значи, Алкалоид, Пролет, Бутел, Пелистер. Така е. Вардар, не прескокнам некој. Вардар има Марио Стојановски, иако е таму малце деликатна неговата минутажа, ама сепак не е битно. Тренира со прв тим. Така да тоа е вака, мислам, Дамјан, здравствениот билтен. Здравствениот билтен е лош. Да. Добро, тоа не е баш добра вест, ама да се надеваме дека ќе го прегледаат, но и да се надеваме, у секое лошо има и арно, нели? Се повреди и Митев и другиов, па искочи и ова детево од Охрид. Може ќе искочи некој играч, но тој искочи, тоа сериозен. Дали како пивот, дали како бек, може да ни изненади. Битолчани се нервираа кога се повреди Абутовиќ, ама не требаш. Ама не требаш. Така, излегува близнациве мажишта. Силом прилики дека близнаците од секогаш излегува мажишта. Секогаш изиграле мушки. По цена на ова, кој јас ценам секогаш играчи што играат како што треба. Тоа ти што кажа, последните 10 минути од екипата пет-шест души беа македонци. Тоа одбраната, тоаш не, па, тоа е, тоа, Фрти случаи, пак си се враќаме на кај да мрдне Вардар. За такво дерби, да, само наши играчи знаат. Митревски. Види, ја не можам да разберам, пак се враќаме, нели, на Вардар Пелистер. Ти на Буко му ставаат играч и ти немаш решение. Значи, у наше време се знае, кога ќе му ставиш на некој играч, или го ставиш, не, или го ставаш на крило, или го ставаш на пивот, ја разлекува зоната и тоа е простото за да отргнеш. Ова не можам да разберам. Пет-шест напада со фластер. Ма и повеќе. И го заборави. Ја и ти ќе бидеме водители, а они ќе бидат експерти. Аналитичари. И ја и ти ќе си поставаме прашања. Вака, бе, нека водат. Не, ја ќе бидам она слушател у публик. Не, ова е како оние продукција. Ова е како оние дедовци од Мапет шоу. Ме разбираш? И ќути, ама и се фаќа исто време. Ти си, дали на, сега ми се измеша, последниве две-три недели имаше толку многу утакмици, куп, Клуб, првенство, првенство, испаѓање, да, упаѓање, ете, све и сега ми се измеша. Утре бараш имаш, не е завршено. Не е завршено, да. Струга со Мултиесенс. Со Мултиесенс. Имаше една ситуација, сега дали ќе се сетите на кој натпревар е, може и на Вардар Пелистер да е, кај што неуспешен цепелин не беше досуден престап. Дали ќе ви текне? Имаше, ако мислиш на Вардар, двајца кои што Не сум сигурен сега, можда и таа, ти викам, ми се измеша утакмиците. Имаше? Што е тука сега темата? Кога е престап, кога не е престап? Сега ќе ти кажам. Значи, едно е, ако отиде, пример, у случајов беше Вардар у напад, ако збориме за истото. Мислам, сега ти викам, ми се измеша, стварно, не. Мене не ми се измеша, не е заебанција, памтам. Па верувам, да. Иде на цепелин, скока внатре. Пример Борозан. Пример Борозан, паѓа е престап. Престап. Ама тука што се случи во оваа ситуација? Оваа ситуација имаше, како иде он на цепелин, одбранбениот. Рипа одбранбениот играч, исто време со него и двајцата паѓаат унутра. Тоа е разликата. И со таа разлика што у тој момент, значи, он не може одма да има борба за топка, значи не иде он да скокне така е, да влезе и да излезе. Двајцата паѓаат, не сметаат на голманот, топката иде до крило, крилото шутира и гол. Гол. Тоа е предност. Добро. Или нема двајцата кај што му сметат на голманот па да ги извадиш надвор. Да прекинеш. Да прекинеш, можеш да прекинеш. Да прекинеш. А ако е сам, тогаш е престап? Ако е сам е престап. Дефинитивно. Што и лани имавме една таква ситуација. Ако е во овој случај, скокаат двајца и одбранбениот играч прави фаул врз играчот што треба да ја прими топката, е пенал. И таа е опција. Да, ама овде нема фаул, двајцата паѓаат, не сметаат на ситуацијата, си искачат од позади гол, ова предноста си тера, тоа е убавината на ракометот. Предност. Ама само ако не сметаат. Ако има влијание на одбраната, мора да прекинеш. А ако е сам, сметал, не сметал, шо мајка бара? Преступ. Тоа е погрешен цепелин. А паднат играч, на пример, еве, одбрана тука на до крилото. Ако не смета, веќе е друго. Ама е бит борба имало, се бутат, иде топката на крило, ама овие што се забутале веќе одбранбениот легнат и крилово скока. Добро. Ако му смета при шутот, ако макар и на доскок, да, на било што, ако он еднаш се суди, еднаш не. И да не, и да претрча, и да претрча у тој момент, за претрчување гледам и да го промаши е пенал. И да лежи, што вика, он ако сака да го користи тој агол, али поради тоа што лежи тука играч, користи нов агол, пенал. Значи треба он да направи уште еден чекор, можда тој е понеповолен за. Да, он практично скока. Иде да шутира, има многу ситуации. Иде да шутира. Објаснувате. Претрчува, претрчува. Точно, точно за се гледа дека имаат судено овие. Има по нешто. Младинска лига, да. И се уште едно прашање исто ми текнува. Значи, од тема на тема, ама добро. Ама добро, ако тоа е, да имаше пирамиди, друго ќе беше. Друго ќе имав некој. Не, да ќе опсува следниот пат ова. Од големите, метар на метар му да биде. Контра. Играчов шутира, голманов брани, нема контакт топката со играчот. Топката некако се врти чудно, овој истрчува, се враќа назад, се мести надвор од шест, ја прима. Знам што се говори. Значи нема ништо. Ако нема играчи од одбранбената екипа да ја чекаат топката, он мора да се врати од најкраткиот пат, од кај што влегол, значи мора да излезе. Добро. Ако е така, тоа нема ништо. Може да фати и да шутне и гол да. Продолжува играта, нема. Ако има играч во случај, шутира од централна позиција. Ја брани голманот. Иде према крило да искочи играчот и таму иде топката, тоа веќе е добивање на предност. Ако сече низ поле, така? Ако менува правец на движење, ако се врати од истиот пат назад кај што влегол и ја чека топката, ако е сам и ако има играч, е неправилно. Ако нема играч друг да чека, смее да земе и гол да даде. Има многу, има, само некој треба да слуша и да знае и треба и некој да праша, и да праша. Ама кај нас сите све знаат. Сите све знаат, за жал. Пошто еве две ситуации кај што имаш опции, имаш опции, така. Не е дека само вака ќе текнало на Славе досудил, него нема да кажам за кои ситуации, кога и најдобрите тренери кај нас, да не кажам и селекторот, не знаат основни правила, што останува за друг. Толку, се сум ти кажал. Не, може селекторот да не знае. Не, не, се знае. Ама основни некој не ги знае. И може и вика, у еден напад може и двајца играчи да ги исклучиш. Сега што се сликавте ова со тие шеиците, шо беше? Не може да ги допратиш. Куп на Саудиска Арабија. Како кај нас што е купов. Имаше пиштолет? Не, тоа беше финале на првенство. Не, на куп. На куп, па после ми има суперкуп. Тоа пиштолите ни се таму во Египет. Во Египет. Да, таму, Тунис, тука немаш. Египет. Али тука сабји може. Исто, полуфиналето беше многу појако него финалето. Да. Да. Ау. Утакмици, не видам. Локални играчи имаат или има странци? Имаат и странци, ама многу. А има наши таму во Саудиска Арабија? Брестовац, нели е таму? Не, не, Катар. А, Катар. А беше лани у Саудиска Арабија. Има еден Србин игра у Чекај, има добар ракомет таму игра? Одличен. Ал-Халидж. И се на имаат грк тренер. Локални играчи на нивни е базирано или имаат европјани? Имаат и европјани, имаат и нивни арапски играчи од таму ваму, од Бахрејн, од Кувајт, од кај, кој европски играч таму? Немам чуено некој. Или пензионери? Не, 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 не. Па лани Борозан играше. Лани Борозан играше таму, но не беше само Борозан, имаше. Има пуно, има. Значи, ај кога го спомна се ова грк, ај да го одбележиме и овој настанов, Ал-Халиџ АЕК. Прво, нели, супер успех за еден македонски клуб, поготово млад, поготово со, се радуваме у Пелистер на пет македонци, ваму 15, да, 17, поготово у средатина. Стварно добар успех, одличен успех, ама мене ме интересира малце од ваша гледна точка да го искоментирам она што се случи на реваншот. Значи, екипава се загрева, еве, вие сте судија, на пример, се загрева, се повлекува, не излегуваат. Што се случува во тој момент, што преземаат судиите? Како се одвива, значи, како некој, да речам, протокол? Значи, ова не е обичен натпревар, за да можеш да го спроведеш тој протокол. Секое првенство си има свои регулации. Да, добро. Значи, у правило на ракометна игра, во случај од толку и толку минути, не дојде на ова едната екипа, не се појави, крај. Да. Тоа важи за национални првенства или секое првенство си има свои правила. Ова е европско натпреварување и ЕХФ си има своја регулатива и не можеш да го спроведеш тоа правило што да искочиш и крај. Значи, тука е екипата, не е дека и се расипал автобусот. Да направиме мала симулација. Играат Вардар Пелистер во саботата. Добро. Теоретски едната екипа не излегува во 19:30. Што се случува во Македонија? Домашно првенство. Домашни регулативи. Што? Штопираш време. Има минутажа, пример, дали е 3 минути, 5 минути, треба да се провери тачно, не ме фаќа за збор. Не искачат, нема, ако нема, види, сепак тука има комуникација со РФМ. Треба да најават претходно дали било вака, било онака. Значи, не е така едноставно да искочиш и крај. Така. Се имало некои мотиви што дошло до тој момент, да не искочи тој на натпревар. Или, знаеш како е ова, на пример, автобусот им се расипал, они се јавуваат, ќе касниме ради тоа и тоа, имаш одредено време колку да ги чекаш. Пак ќе стигнеме, имаш пак да пролонгираш и после тоа, тоа е тоа, не стигнат на време на натпревар, крај. Не збори за исти услови, тука се загреваат и од сега се повлекуваат. Не искача, значи имало нешто и тоа е контакт Виена. Пак има кој што кажува претходно. И види, на таа утакмица имало четири делегати, не е тоа. Не можеш така едноставно да. А таму правилата кои се во тој европски куп? Како? Кои се, кој е протокол? Па нема тоа, мора федерацијата одлучува што ќе спроведе понатака. Не значи, е во твоја ингеренција како судија. Вака е, затоа викам хипотетички. Вие го судите тоа финале, не игра Ал-Халиџ, него играат АЕК и Извиџач. И се игра у Љубишко. На тебе да ставиш у записник дека екипата не се појави. Али не постои протокол да излезете да свирите 10:0 одма, не? Тоа не е до тебе. Не. Добро, добро. Тоа има други регулативи и добро, затоа мала корекција. И ние од публика не знаевме, значи, одма баравме 10:0. Одма баравме, да. Мала корекција, што викаш, уште поише дека играле македонци. На крај краева, кога игра Барселона, Кил или Фленсбург, никој не вика дали играле германци или шпанци, да. Играла Барселона, Кил или кој да е. И тоа е успех за држава. Пример еден многу, многу добар пример ново. Лани или преклани која беше за куп у Кавадарци. За прв пат на историјата не се сменија страните на полувреме. Да, да. А по правила вика секоја екипа мора да игра по една полувреме на друга страна. Така. И сад тука што настапува? Ти гледаш дека нема услови и одма комуникација со федерација. У овој случај европска, кај нас е РФМ. Да. И генерален секретар, председател, и они ти даваат инструкции што понатака. Не можеш ти така да решиш на своја рака. Сепак е голем настан. Пуна сала, дошле два и да го Ти можеш само да констатираш што се случило. И они ти вика, слушајте, момци, ако нема услови, како што сме, тераме дале. Они преземаат понатака одговорност што ќе направат. Па после на тоа се казни за организатор, за публика. Ти, Бице, пошто си од таму, од тој воденскиот крај, иста и оваква етикета. Па по потекло е од Пожарско. Добро, да. Воденски крај, добро. Се извади. А сакаше друго да каже, ја не можев да се, ја немаше начин како да се доведам во ситуација да тргнеш на југ, да се вадам. Ајде, ајде, кажи што ќе кажеш. Цреши сакаш, имам. Имам. Малце се Каков е фидбекот Од југот, после прогласувањето на Алкалоид за победник. На Алкалоид? Да, откако го прогласија, нели излезе соопштение? Штама, јас колку штама, секаква штама, значи не дека ги следам нешто многу, ама имам проверено, значи имам отворено што е, како е. Гледаш дека точно прашање постави. Да, нема никаква реакција, нешто како што би очекувал дека ќе се жалиме, протест, на жалба. Протест, ова е не е фер, значи е мирно. Ма они беа свесни. Они играат сега финале со Олимпијакос деновиве. Така е. А губеа 2:0. Пратам јас. Значи играат во три добиени, така? Тој момент не го знаев, знам дека играат и дека им е Беше 2:0 губеа, 2:2 е се. Уште една имаат за играње. Значи, таква е, штама е, нема некоја подетална информација, ништо повеќе, нити па реакција некаква остра или ова не е фер или не знам Скопјанос или ова она, нема ништо тоа. За доека беше кога беа тука, нели, кога се откажаа, имаше многу и тоа пратев, имаше стварно реакции, не знам. Ама врти случаи пак реакциите беа од два-три. Реакциите беа и точно немаш да најдеш така, ќе отвориш на пример грчки спорт сајт, треба да бараш под останато или под не знам како се таму Манопало, хендбол, како се. Не е на насловна воопшто, не е на насловна им се кошарките и фудбалите. Да, тоа има и Мада и таму се више под знак прашање на регуларност, пошто нели кошарките играат со казни, фудбалите години веќе играат без публика. Така да може и ова да ги снајде и со ракометов, пошто сега не знам, не сум ја следела како е со Олимпијакос финалева, ама мислам дека не од аспект на резултат, туку од аспект на публика. Публика. Пошто и пак се тие големи ривали, тие екипи, двете. Иако, мислам, нема врска што се од ист град, ама генерално, значи, немам. Не, нема информација, Партизан и Звезда се од ист град, па нема врска. Исцрпен одговор. И детален. Ќе ме најде он на грб сакаш. Не, не, ја знам кого што да прашам. Славе го прашам повеќе за за порново, за жанр. Не, жанр сака човек. Ај кажи колку треши ти треба. Колку е безобразно. О, си кажува, после мене. Па ние се лутиме после на Кире и на Фити да псуеле, така? Ти од... Па има од кого да гледа. Има од кого да учи. Еднаш да ја гледат емисија и шо? Кажи колку цреши ти треба, ајде. Не, друго ми беше муабетот, ама ми отиде, ми отиде, ми отиде муабетот. Ама добро, ќе се навратиме на кој сакаш. Ај, ќе правиме пауза, сакаш малце? Ајде да направиме една пауза. Ја водам као Дон Кихот во Ова го уклучено? Уклучено е, да. Водам као исклучено. Дон Кихот. А иде од позади? Е, на кој му кажа, ја го знам како ти човек. А купи нови батерии, бе, специјално за трае. Поздрав. Ако не се видиме... Поздрав до сите. Да, поздрав до сите. Ако не се видиме, било ми беше. Еве го Идризо овде. Се надевам во новиот дел ќе ме сместат, тој убавиот. Имаат у Идризо нов дел. А, сега го прават се. Оддел С. И, запознаени сте? Водам една, условно кажано, битка. Не е битка, него кампања како да го подобриме, нели, ракометот и ракометните состојби во Македонија. И мислам дека две работи се многу клучни. Едната е промоција и вклучување на образовниот процес, школа, школите, деца, анимирање, промоција на ракометот и анимирање од најмала возраст. И вториот дел е реформите на условите на утакмиците и на натпреварувањето на поисоко ниво. Ама тоа, да, тоа е многу битен момент. Тоа е битно. Меѓутоа, потребна ми е некаква реформа на системот. Сега, на пример, имаме куп кој што тотално не ми се допаѓа, со тие групи кај што обавезно малите испаѓаат. Значи, апсолутно знаеш дека во оваа група ќе победи Охрид, во оваа Тиквеш, во оваа Вардар, во оваа Пелистер. Значи, малите немаат теоретски шанси. Значи, таму сакам куп натпреварење од типот на Англија, значи прво коло Вардар да му гостува на Младост Богданци, у Младост Богданци, и они таму да се понадеваат дека некоја пирамида ќе има и ќе победат и така да биде. Значи, тоа ми е едната, ме интересира да ми кажете ваше мислење околу тоа. И втората е дека мислам дека веќе се создадени условија во Македонија да се направат три лиги. Знам дека една тема е околу финансирање на така наречениот врвен спорт и ради тоа до сега не можело. Меѓутоа, чувствувам потреба дека можеби треба да го направиме тоа, значи, во три нивоа, да имаме Суперлига, Прва лига и Втора лига. Да ги смалиме екипите и со тоа да го концентрираме квалитетот, а овие пониските да имаат, со тоа ќе има можност за повеќе млади играчи да настапуваат во овие лиги. Еве тука да ми дадете едно ваше видување околу тоа. Ај, Бицевски прв. Јас ли? Да, па ти дека од југо, ајде. Дека од југот, те фати, не си бил одамна Да, во те ме емисија. фати неспремен се. Не, а Евровизија гледаш, пратиш Евровизија? Никад. Никад не сум, многу ми се шарени. Види, да, држи вода, на крај само да не се сведе пак на финансии и на можност тоа на исплатливост и на клубовите и на, да речеме, и на Да, и сега, одма ќе се надоврзам на тебе. Значи, ние оваа година видовме дека неколку клубови се откажаа. Некои беа казнети, некои се откажаа, некои беа казнети затоа што се откажуваа на чуден начин. Значи, темата со финансии ни е неизбежна. И јасно, и ти ќе ја направиш лигата, ќе почнат, на пример, осум екипи, негде у февруари, таму у јануари, ние, дечки, се откажуваме, играјте сами, терајте без нас. И тоа го имало, нели? А дефинитивно ќе се отвори простор за многу нови млади играчи да играат, да имаат сериозни игри во свој ранг и на исто ниво. Оти сведоци сме, еве сега плейофот ни докажа дека секое коло беше топ. По две-три утакмици имаше топ. Да. Значи, фактички, плейофот и тој првиот дел, во првиот дел да се ослободиме од тие утакмици кај што ги спомнавме, победуваш со 15-20 разлика Вардар со Куманово или не знам кој, значи, да ги исфрлиме тие утакмици кај што победникот е извесен, а да го зголемиме бројот на натпревари кај што победникот е колку толку неизвесен. Види. Така може да дојде до такво нешто, ама не можеш така, како ќе го средиш тоа? Тоа нема, можеш само да ги намалиш бројот на екипите, а да ги зголемиш меѓусебните натпревари поише. Двокружен систем, четири пати да играат едни со други, како што беше на времињата, осум екипи. И тоа е тоа, не можеш другачи. Не е лошо. Па беше тоа така? Да. Збориш за Суперлига. Да, ја мислам дека созреа времето да се врати тој формат. Да. Еве сега ќе ти кажам пример. Имаш пак се одвојуваат тие плейоф шест екипи. Да. Еве, макс уште две екипи што можат некоја да се пратат тоа. Другото, и што викаш, ти играш по 3-40 разлика натпревари, немаш ефект. Осум екипи? Два пати дома, два пати гости. Дома, два пати гости. Завршено. Пишуваш, Бице? Да, го памтам. А за купот, ти што викаш, Вардар? А само извини, и коментар за трета лига. Види, тоа беше планирано трета лига да се скрати, уште на времето 10, 10, 10. Да биде Суперлига 10, одма се крати, 10 да биде прва лига и 10 втора лига. Ама пак поради тие ваучери нема да добиваат таа. А има ли клубови за толку за трета лига? Да, има, ама тие се ќе играат таму и ќе се откажат заради тоа што ќе немаат ваучери и тоа е тоа. Мене ми е муабетот дека клуб кој што реално е за трета лига се меша со штипките, скоро до Суперлига стигнува. Е, па затоа е тоа А и Б првата лига се двојат, А и Б групи божемски, за да бидат прволигаш и да земат некој динар, иначе нема да земат. Плей-ин, во прва лига плей-аут, плей-ин, значи фактички на четири нивоа сме поделени. Па така е. Да. По некаков квалитет, да, амбиции. Суперлига и А за купот, да ти кажам, ако се подели така како што кажаш, Вардар да се, не знам, да се јаде со Пелистер у прво коло и еден да испадне од нив, Файнал Форот не ти интересен. Полуфиналето тој што ќе биде од некоја група второлигаш ќе пројде, што има тоа полуфинале, ништо. Добро, нека биде привилегиран, првите четири нека бидат едно две кола. Па секогаш е така. Ама да го нема оној тип кај што сега тотално не ми се допаѓа. Значи имаш ти група. Види, ама ако не е ни тој куп, тие некои екипи никад нема да помислат можеби да играат со тоа. Па и тоа има некој императив на тие деца, дека у куп можеби ќе играат со играчи како овие. А на крај се се сведува дека истите екипи ќе бидат четири таму. Види, знаеш што фали кај купот? Финанси. Мора да има мотивација. Мотивација некој. Зошто? Зашто се игра? Да. Пример, награден фонд 10.000 евра, карикирам. 7.000 првакот или 5.000, 3.000 второ место, 2.000 прво. Да има некоја драж, борба. Ова вака, порано од куп, додатна. Порано од куп си идеше директно во европски купови. Купови. Да. Тој куп победници. Куп, куп, сега не постои тоа. Од куп нема ништо, само символика. Не, затоа пеха. Цалензи. Награден фонд 100.000 евра, победникот 50, вториот 30, третиот 20, да видиш како ќе се гине. А што е 100.000 евра награден? А и тоа е поента на куп, секој, сите да бидат у едно купче. Да. Сите може. Можеме ли да одвоиме личност, играч, тренер или било што, што да речеме, ја одбележи изминатава сезона кај нас во Македонија? Ви исклучувам вас, пошто вие не сте спортисти. Не сме. Ние сме. Го земе од Никој ништо. Како треба. Ај. Кога збориме за никој ништо, како да ги спомнеш? Кој би бил некој што, ево, остави белег? Збориш играч, клуб? Па играч, клуб, тренер, што би било нешто Да види. што ја одбележа, да речеме? Абе, клуб не може да го занемариш Алкалоит. Алкалоит. Освоил европска титула. Без разлика дали имало втор натпревар или не, тоа е символиката е пехар. Тоа е врвот на оваа година. Така. Тоа е број еден настап. Втор е Пелистер, освоил, што вика Џоле, сите освојува по нешто. По нешто. Да. Али рангирајќи е Али тоа ќе го заокружиме сепак ние е со Final европска Four. титула. Да. На Лига шампиони. Да, па баш стварно така. Тоа е највисокото ќе биде. У Тоа е сите можни највисоко, види, сегменти. Нели има рангирање. Лига шампиони, Лига Европа, Куп купова, што е сега според тоа, ама гледаш пак ние не можеме да се мериме со тоа, пошто не играла екипа. Тоа кај нас како тргнало, тешко и дека ќе игра некој, за жал. Слушај, знаеш ја што сега, после, значи, толку години. Клуб издвоивме стварно, еве, сите три клуба, да речеме, големите нешто освоија, овие европска титула, Пелистер првенство, Вардар куп, имаме судии, Пана, Final Four, значи сите сегменти имаме. Ама ние добиваме, да. Гледај се, види, од една страна имаш Министерство за спорт, 1,5 милион денара за Final Four на Пелистер на Пелистер 2. Така, имаш 5 милиона за Алкалоид за добро, не, за представување на Македонија. А само ја и он една даска по глава и тука добиваме за представување на Македонија, иако имаш. Па сега ако е нешто махагони даскава, може да. Ако е махагони, ма не е. Џуле, знаеш што не сте Така, сами вие што не добивте. И ние не добивме. Ние као медиум вака у ракометов нигде ни никаква медаја не. Ај кај не добивме пензии, па ни Македонија не сме ја представувале, ни тука не добивме. Чекај, сега ќе ме исправите ако сгрешам. Дали Карбевска и нејзината Да, судеа финале. Судеа финале. Така, гледаш, тоа не избега некако на сите од Не, не избега, зашто не избега нас, ние тука. Ајде нешто за тоа малце раскажете. Они куп купова. Како се вика? Карбевски Илиевски. Илиевски. Да. Силвана и Марија. Така. Судеа финале на куп. Ова што игра Алкалоид во женска конкуренција. Или, или Челендж Кап, не знам што беше. Тоа не е битно, трет, да, али трето, финале си финале. Финале си е финале. Трето, да, се поштува, финале си е финале. Финале си е финале. Заслужено после толку години судење Лига шампиони си, тоа заслуженото никогаш не си бега. Тие се единствен наш женски пар, вака што не представува. Да, меѓународен е единствен. Меѓународен. Тоа и тоа долги години се не. Тоа е признание и за нив, и генерално и за вас, нели, судиската организација на Македонија. Види, прво е за Македонија, па е за нив, па е за нас како судиска организација, а за нас како судиска организација имаме толку многу, значи, имаме шест меѓународни судиски двојки кои што не представуваат на сите можни полиња. До оваа година ги имавме и Митревски, Тодоровски судеа три-четири натпревари од Лига шампиони, четврт финале судеа, значи тоа за нашата судиска организација е еден голем показател дека се работи како што треба. Гледај сега што се случи. Идеме у Саудиска Аравија ние и Даниело Божиновски со Виктор Начевски. Два македонски пари да судат. Да им го одлучат нивното првенство. Во Обединети Арапски Емирати идат Исмаил и Метелари. Нено. И Нено. Идат сега на светско првенство Исмаил и Нено. Идат Виктор и Даниело на светско првенство. Ова идат едните у Полска, едните у едните се у Египет. У Египет. Кадете и да, да, Виктор и Даниело се у Полска, а кај што играат Исмаил и Нено се у Египет. Нено се у Египет. Да. Ние таму немаме екипа. У Египет. Не знам, валјда нема. Нема. Да. Нема. Тоа што која Така да ние од нашата бранша сме застапени сегде. Ма овие другите да гледат. И тоа никој тоа не го експонира, не го кажува, не го. Ние не сме, ја разбирам една работа. Да сме ние Србија. Е, ќе го земам како најблизок пример у околина, па имаш фудбал, па имаш кошарка, па имаш ракомет, ватерполо, па имаш тенис, па имаш ватерполо, па имаш тенис, па имаш па имаш лесковачка, па имаш лесковачка. А ние гладен. А ние, јас сум гладен, не сум јаден цел ден. А ние немаме на една рака ништо да ги... Не, немаме на една рака и ги имаш тие едни двајца никакви, не се ни спортисти. И тие нити да ги спомнеш, нити да ги направиш, нити да ги вреднуваш. Ти кажам искрено, До сега ми беше јасно. Сме биле манипулирани од милион страни, не Наумче, не Борко сега, не Петко, не Станко, не Јанко. Арно, ама, кога слушнав кој све има пензија добиено, кога слушнав кој све има дипломатски пасош добиено, а не можеш да не се вратиш, ме боли овие два дена, многу ме боли, арно, ама, Господ е голем, што е наше ќе си дојде, а друг нека му служи на чест. Толку. До кај сте со вашите планови за Академијата за судии? Ситлеета. Ситлеета. Имаме најава сега летниот период, неколку клуба ќе не ангажираат за предавање на ракометарите. Со судииве си работиме ние редовно. Еве сега имаме веќе нови судиски парови што на европска сцена се стремат. Имаме друга идеја. Со тоа и федерацијата да не анимира малку повеќе, нашата федерација најде на У некои разговори сме, ќе видиме што ќе видиме. И друга работа, имаме идеја што им ја презентиравме, бидејќи нели се пролонгира бројот на годините за пензија, за судење и се помалку судии идат во делегати. Да испрактикуваме еден проект, имено ние што сме меѓународните Да го ископираме тој проект у Црна Гора веќе со години функционира со години. Ние да бидеме делегати мимо судењето, да бидеме делегати на младите парови и да работиме со нив како ментори, ем да си делегат, ем да си ментор на младите парови. И ќе имаат заштита на тие натпревари. И ќе имаат заштита и ќе ги научат и знаење и све. А да ви давам ја еден предлог, што не отворите летен камп, направете. Нема што е период. Како што има летен камп за голмани, клубовиве си прават. Кој ќе плати судија да ти дојде на летен камп за од кај ќе ти? Од кај да знаеш бе? Идејата не е лоша, да е не е остварлива, не е остварлива. Меѓународен, не зборам за домашен. Не е остварлива. За домашен нема еден да дојде. Никој нема да ти дојде на камп. Па не бе една федерација да рече сега. Годишно, системски, годишно. Негативен. Не може да 15 дена не се прави судија. Не, знам дека не се прави, ама многу ќе како што го направив тоа со децата, и еве и ние тука што на некој начин добиваме лекција со едни, две, три сценарија, што ќе прашаме сигурно и тие судии што сакат. Ама ти го рече преска финансии. А знаеш што тоа е главниот сега, да, добро. Што истото го мисли, ама остава ја да зборам, ме разбираш? Он е можеби и попотиштен од мене. Да, дека е За мене збори за тебе. Не бе, јас сум истиот. Не можам пред да дојдам. Чекај, тие на крај бе, брат. Не, тоа за крај, бе, тоа за пред да отвориме, пред да отвориме иде само да зборнеме. Пошто има уште нешто. Па не знам, сам ми избега ми. Му избега мислата, пошто не знам зашто не слушаше ние што збориме, а не се концентрира. Темата што Жоле е од угостителскиот бизнис. Да, суди за академија. Ако со Бице не добиеме заслужена пензија исто за промоција на ракометот, следната година отвараме подкаст ќе се вика Само кафана. Само кафана. Па да. Прво, ќе идеме, сите ќе ве анимира. И ќе стукај, Џигер у Маравица. Како се Преска збореше како да идеме напред со лигите се. Мора да се обрне внимание на маркетинг. Мора да се обрне внимание на услови за играње. Значи не може, има, го читав постот на Таки Бошковски, потполно е во право човекот. Не може да играш ти такво дерби, одлучува првенство на паркет. Да не играш. Не можеш да немаш лед екран. Не можеш да немаш, не знам, после тоа прес тука како се вика тоа, презона, пред, после зона, со најава, со чирлидерси, со тоа. Мора да има забава. Ама не само на тој натпревар, на секој натпревар у Суперлига да бидат истите услови, како да у Струга, така и у Скопје. Условите. Без тоа ништо не прави. Да се продават правата, убаво има идеја. Да се продават правата. Во Охрид немаше ниту еден сигнал, знак дека се одржува Final Four. Нега битолчани и Вардар немаше има публика. И Охрид трчат беше. Охрид трчат беше. Можеше да луѓе имаше. Види, да, многу сме слаби на маркетинг. Многу. Многу сме слаби на маркетинг. Е, сега Ѓоргана да беше. Ѓоргана да. Ба, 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 ба. Ама затоа реков, имаме фирма маркетинг. Има, РФМ маркетинг има, така. Треба да се имаме, можда имавме. Не, не, има нов директор. Се избра на собранието. Се избра нов директор на собранието. Ќе дека уште таа функционира, може. Е, пред да ги отвараме овие, може само да чепнеме Final Four сега, Келн што следи. Ајде. На кратко. Браво. На кратко, само пошто сте пак таму. Пето поред. Три полуфиналиња, едно финале и сега пак полуфинале. И никош не се случило, само едно финале. Никош не се случило, еве, да се пофалиме, у две години два пати да учествуваш на Final Four. Еј, тоа. Никој нема. Една последователна. Вие треба да имате мајци со пет звезди. Они имаат истетовирано тука Final Four. Пет звезди. Final Four. Ова има. Гарант ова има. Имаат тетовирано олимписки знамиња, оние кругови. Знаеш како е кај него? А, се опие, стално го терам, ај ќе се тетовира, да, ај се тетовира. Хенговер. Хенговер ќе се разбуди утре. Какво тетовирање, бе? Кој зборел, вика, такво нешто, вика. Ти проверувај се, брат, да не те фатат на више на спиење нешто. Ќе го истетовираме, бе. Овде, вака, Тајсон. Овие судите, ние судиме второто полуфинале. Прво е Нант Берлин, судат Исланѓани, ние судиме Магдебург Барса. Трето место Ковалчук, Ковалчук Молдавија и прво место Лаксок Словенија. Тие рековме заслужени. Да, заслужени, заслужени. По други основи. Си судеа, си судеа Олимпијада финале. Ја не ги сакам. Значи, нив, чесите, литванците, не ги сакам. Литванците се откажа. Е, паметно. Е, имало го. Нич не ги сакам. А оние норвежаните кај се? Стручњаците. Тој што паѓа у несвест? Да. Не, тие се данци. Данци, не, не, норвежаните прашам, тие што судеа Холандија, Маџарска у Вараждин. Ја таа пошто ја гледав таму. Нема врска, знаете кои се. Да. Какви ни се прогнозите за Final Four? Јас некако навивам за Ти знаеме за Берлин. За Берлин? Да, овој пат за Берлин. Изненади. Види, вака ќе ти кажам. Ја не прогнозирам, утињам стално, џаве. Да. Ќе видиме дали си утнал, сега ќе отвориме. Знам што сум пишал. Да, одма и нови листи. Берлин е у нагорна линија, ја освоија Бундеслигата. Прв пат, така? Играат. Прв пат? Играат одличен ракомет, прв пат се прваци на Германија, да. Играат одличен ракомет, го имаат ванземаљецот Гицел. Гицел. Нема екипа некои звезди да паднеш у несвест, али како екипа се одлични. Да. Барселона секогаш игра топ до Final Four и тука, ајде, лани доби, ама секогаш негде знае да киксне. Тука тоа е недостаток на добри утакмици во домашно првенство. Според мене. Па според нив па Магдебург не можеш никогаш да ги откажеш и да ги потцениш, затоа што играат до крај, го има тоа во себе, а и Нант изигра добра сезона оваа година. И плюс да не го заборавиме проклетството или не е проклетство, како да речеме, на Final Four, дека многу често аутсайдерите Знаеш како е? 25, 25, 25, 25. Е, тоа е најлошо за мене и за Бице кладилничарите, што живееме од тоа. Е, тоа е најлошо. Кога е 25, барем 26, 7, дај. Добро, не се оттргнавте од тоа? Не, нема. Ајде. За Ајде да видиме ова. Ајде да видиме. Сега идеме на вака. Ова беше лани ова време, пишавме прогнози кој ќе биде првак на, еј, моето последно. Аха, Витале, да. Кој ќе биде првак на, ова не потпишано, Тоа е на Џоко, е. Ова е твоја, Џоко. Па сигурно, ако не. Ова е твоја. Не, спрема образованието, тоа е моја. Не, образование. Ова е твоја. Два. А, отварај сам. Сега да видиме. Да, еден по еден, да видиме кој е. Славе, ова е твое? Ова е моје. Ова сум ја. Е, па тогаш ова е моје. Да видиме прво. Јас сум напишал шампион Вардар, а Македонија девето место. А кој бевме? Не, не, 15. 15. Не бевме 15. Не бевме погоре. Ај, провери кој сме. Само да чекам. Не бевме 15. А? Не бе, какво 15? Добро, де, нема врска. Провери, Кој е најблиску, тогаш ќе иде, бе. Добро, за шампион Вардар изгледа сум промашил. Си промашил. За малку. Ова изгледа не ми е точно. Изгледа нека, ама најнова информација ќе се преигрувал. Не можам да проверам, не знам. Абе, провери. Не знам. Не бевме 15. Е, кој бевме? Поише. Да бе, 15 баш па он за да победи. Ај, види. 15, ја пишав од 18 до 24, претходно бевме. Ај да проверам. Провери бе, реагирај. На ИХФ да отворам таму. Провери. Ајде. Не знам како да проверам. Шампион Пелистер, Македонија, 24-та напишав. 24-та. Ајде, Бице. Добро, Бицевски. Значи си погодил шампион. Кој? Кој се плаши? А ти кој е место во Македонија? Девето. У, добро. Пу, шо? Бице, шо направи? Не бе, моје. Бице пишува. Бице си пишува. А, сакаш одма да земеш туѓа ова. Пиша, шампион на Македонија. Вардар, ама сум го шкртнал. Да, ја ќе читам, ти најди, најди. Си го отворал сега тука, си коригира. Не, бе, не скришно. Еве, на 5.12 сме го пишувале ова. Значи, не е ова време, него е на почеток на сезоната. Бице прогнозирал дека шампион на Македонија ќе биде Вардар, а пишува пласман на Македонија на светско. Бицевски, светско. Светско првенство, светско. Си напишал 10 до 12, светско. Светско првенство, ракомет, Македонија. Да, што направило? Од 10 до 12. Шампион Вардар, и он има изгледа згрешено, и пишал од 10 до 12 место. Добар е, блиску. Блиску е, да. МКД првенство Вардар, значи сум утнал и МКД првен светско од 18 до 24. А ти Вардар си утнал, нема шанса. Сум утнал, еве, Вардар. Со Џоле не знаеш да се консултираш. Еве, шо? Не, сведоци сме тука. Не знам да проверам. Стварно, ИХФ отворам и ми Пиши ИХФ, пиши, ќе полесно се. ИХФ пишувам. Е, бе, Славе, Википедија иде. По тоа. Пиши ИХФ 2025 ранкинг. И два пати винера, ја. Абе, сега да не отвараме темата со пирамидите. Да, бе, ти твоето? А, ево, бе, прв читав, шампион Вардар. Ова пак ќе ти кажам, не сум сигурен, ама изгледа грешно ми е. Од 18 до 24 ни е на мене на Ова сме биле јаки у која фаза. Испод тоа сме. А гледај колку интересно сега, на пример, ај од кој малце да искоментира. Никој не се осуди да прогнозира дека Алкалоид може да изненади. Не, тој Значи, тука е добри познавачи сме на состојбите. А може требаше да прогнозираме за во Европски куп. Како ќе Е, па сега може до година. Сега ќе додадеме. Таму, ама таму можеше малце да се охрабриме. Играш? Па, нема, се абе, на Википедија, послушаме, да, мојот телефон снима таму, не можам да отворам. А, на Википедија. Кај било, шо било и тоа. На Википедија ранкинг имаш, пиши. Да, бре. Last таму сум, еве сум. Отвори, Википедија? Да. Ма отвори. Светско првенство не дава. Не на македонски. Не дава ранкинг. Дај му на да види на човек. На режисерот. На режисерот, на режисьорот. Режисьор. Чекај, Данска беше првак. Да. Зависи кој судел. До четврто. Не, не, оди надоле, имаш. Не, не, мора да има. На ова си на Википедија? Да. Еве ти. Оди надоле. Уште малце. Final, уште малце, уште малце. Оди, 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 оди. Final rank. Ето ти. Ајде, листај се. Врти, врти. Абе, 15 или 13? 15 Македонија. 15. 15. Значи, Бицевски, Бицевски најблиску. Кој е он? Ти кој си? 12. 10 до 12 места, ние сме од 18 до 15, делиме. Да, ама ја пооптимистичка е моја. Да, со оглед на тоа дека тебе пирамидата нагоре ти е, а тебе надоле, ние сме од 18 до 24. Да, он е пред нас. Еј, ќе пишуваме пак за до година или? Да, рано е. Рано е тоа, се гледаме на есен. Јас што ќе видиме како ќе се консолидираат пред Суперкуп. Пред Суперкуп, така, браво си. Пред Суперкуп. Значи, луѓе со вас да видиме и ростерот каков, денес има најава. Ама чекај вака, сега се договоривме. Значи, тоа ќе биде лајв со Ѓоргон, со донации. Со донации. Ако го најдеме Ѓоргон. Ќе го најдеме Ѓоргон. Ќе го резервираме со време. Овие ги враќам. Ама тука ќе треба да оставиме уште едно столче. И горе ќе ставиме камера, онака, 360 што снима. Као на утакмици беше. И вар ќе има. И вар ќе има, обавезно да има вар, инаку ништо не правиме. Ништо не правиме. Ама ова со варот ќе го правиме у кафана муабетот. Да завршиме тука. Дечки, фала ви, стварно ние секогаш посебна инспирација имаме со Бице кога сме со вас. Порано правевме некои подготовки, сега не знаеме дека дека нема потреба. Дека нема потреба. Ја да кажам фала што прифаќате без збор. Значи, може одма, кога? Да. Иди, знаеш, петок не ни дојда, пошто знаеш што е најбитно, што со вас сме уште од почеток. Така. Тоа е уште побитен, значи си го гледаме исто да, под свое. Договорот да го потпишат, да, да потпишеме договор и да Бланко, бланко, бланко. Донации. Не бараме многу. Ќе да, да. Иако не сме 200 долари не очекувам. Иако не сме институција, ви оддаваме искрено и вистинско признание за сето тоа што го правите пред се за Македонија, за македонскиот ракомет, за нас публиката. И друг пат сум ви спомнал, значи, може би нема да го гледам овој Final Four, може ќе барам малце одмор, планина, не верувам, скара, ама кога сте вие таму, нема шанси да не гледам. Значи, посебно задоволство е, секој ден се среќаваме со стотици, со илјадници луѓе, што со работа, што со дружби. Постојано имаме поздрави, поздравете ги Џоле и Славе, имате стварно поддршка. Ние сме ви спона со јавност. Со јавност. Али тоа е многу битен момент. Да. И токму поради таа јавност и поради тие луѓе ни дава додатна мотивација да идеме само напред. Па барем уште 4-5 години. 4-5 години. Ја уште нешто да кажам ако заврши. Ја едно ќе кажам на крај. Може би. Да не ги фаќа многу луѓе во еуфорија. Да. А ќе се пронајдат. Така. Така е. Ја да кажам само нешто, значи збориме за развој на ракомет, дека Македонија е ракометна земја, дека има таленти, има деца, негде има школи, негде помалце ги има, негде излегуваат таленти, негде нема. Еве имаме промени, имаме клубови што доаѓаат, па појачувања, па валјда и спонзори. Ја да кажам дека една од причините за развојот на ракометот во Македонија сте и вие. Дефинитивно. Еве, нека не биде само на вас, нека да биде и на цела судиска организација, пред се на вас, мислам. Ама де факто е така, затоа што ќе го земам ова што ни е најсвежо, бевте главни на терен, а неприметливи. И си знаете сами како публиката реагираше, оценивме дека беше врвна, освен еротиката, немаше ни една свирка против судии, а знаеме дека сме такво поднебе, такво. Ни фали тоа навивање судија? Па, види, фали, ама мене па и не ми фали. Така, затоа што го кажам, зашто нема потреба? Со сарказам, потреба, така, не, не можеш да ги приметиш, човече. И ќе ти кажам, за прв пат у мојот живот, у Битола ми зуева ушите од притисок, од она некоја нервоза набој ми набија. Публиката. Да. Прв пат, не сум судел милион утакмици, прв пат да осетам она негативен набој у мене. Дури беше и малку по, да не кажем, агресивен. Стално ги фалам, стално сум зборел за Битола публика топ, али овој пут не беа коректни. Па нека пцујат пак. Нека мислат, да, нека се намислат. Дечки, ви благодарим уште еднаш на поканата, чест и задоволство. Можно е да кркнеме. Фала. За џигерче. У марамица?